И здраво на сите дечки, јас сум Филип ТВ, а вие го гледате моето ново видео. Значи, пред да го почнам ово видео, сакам да го поздравам AlexKT28, сите субскрајб на неговиот канал, што побрзо да стигне до тие 100 субскрајбери. А ние денеска снимаме. Денеска пишуваме хейт пораки на јутубери, па ајде да започнеме во видеото. Значи, прв јутубер за денеска е Фейпи. Значи, тој со него, како што можете да гледате, сме си пишувале. Јас ке му напишам, копираш ГП, ГП, копираш GP и Стефонатор, така да и е. Значи, му испраќаме пораката, а ние одиме со следниот јутубер за денес. Значи, сум му пишувал и на Живко Жика, сум се глупирал. Ама, значи, ова е само за вас, затоа ставете 50 лайкови доколку сакате да го видите, да ја видите нивната реакција или тие дали ќе ми врнат. Но сега јас му пишувам на Живко Жика, не се бламирај со ЈТ. А, значи, гледајте што правам јас за вас. А потоа ќе им кажам, ако ги видат пораките, мислам ќе им кажам дека ова е за видео, да не ми се налутат или да не ми исхејтаат, така да ја, а ние одиме со друг јутуб канал. Оке, значи, трет јутубер за денеска е Филип Куск, значи, не сум во драма со него, но мора манку и од овие јутубери да, од вие јутубери да додадам, значи, ќе му пишам него, слаб си, откажи се од ѓта, значи, му ја праќаме пораката. Се надевам, значи, дека тие јутубери нема да ми се налутат. Ние одиме со следен. Значи, следен јутубер е Никикс Вапер или на јутуб Никикс. Значи, него ќе му напишеме само ГЛУСИ. Значи, на Никикс му пишуваме дека е глуп. Ќе видиме во наредното видео, ако секако стигне до 50 лайкови, во наредното видео ќе видиме кој ми напишал, кој ми вратил на пораката. Ние одиме со следен јутубер. Значи, следен јутубер за денеска е GP. И дали GP 100% дека нема да ја види пораката, но ајде ќе му пишеме дека... Ке му пишеме Стефонат О Р Е П Е По Добар. Значи, на GP му пишуваме дека Стефонатор е подобар. Се надевам дека нема да ја види оваа порака, но ни одиме со следниот јутубер за денес. Значи, на Ставре веќе му пишав дека Лаки е подобар, нели беа во драма, па сега не знам колку од овие јутубери ќе ми одговорат поради тоа што со повеќето не се знам, но се надевам дека ќе одговорат и ние одиме на следниот јутубер. Значи, последниот јутубер за денеска е Стеф Рашов или Стефонатор, значи на него ќе му пишеме Стефовратор, така да и е, значи... Тоа беше се за ова видео, значи 50 лайкови ако сакате да видите што ми одговориле и субскрајб, ставете субскрајб да стигнеме што побрзо до тие 400 субскрајбери и ние се гледаме во наредно видео. До тогаш, чао!